По дводневна интервенција, екипи на комуналното претпријатие Водовод го санираа дефектот на главната доводна линија за водоснабдување на корисниците од високата зона во Кочани и во селото Бели. Оштетувањето на цевката до кое дојде во саботата попладне го предизвикала надојдената вода во коритото на Кочанска река во близина на градскиот пазар, каде што поминува цевководот. Од насобраниот нанос и отпад што го носела водата, пукнало едно од металните колена на цевката, пошто дојде до прекин на снабдувањето со вода за пиење. За да можат да интервенираат екипите на Водовод, градежна механизација на приватната компанија Калина во понеделникот попладне го премести текот на реката на спротивната страна, со што се обезбеди пристап до местото каде што настанал дефектот. Поправката траеше десетина часови, пошто оштетената цевка е заменета, а водата е пуштена во водоводната мрежа. Поради големиот дефект, четири дена без вода останаа жителите од населбите Драчевик и Варница, потоа од улиците Скопска, Охридска, Бел Камен, Коста Рацин, Ударничка, Шукри Шаин и 14-та бригада во Кочани, како и сите корисници од селото Бели. Немаше проблеми во водоснабдувањето на клонот на градинката во Текешински лозја, со оглед што објектот е приклучен на мрежата од средната зона. Во меѓувреме, цистерни на територијалната противпожарна единица и доброволното противпожарно друштво на неколку пунктови во градот носеа техничка вода за граѓаните.